Во реализација на Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево, а како проект поддржан од Министерството за култура на Република Македонија, во кичевското село Вранештица ова лето се одржа втората младинска керамичка работилница. Над 50 изработки од учесниците беа представени пред кичевчани во изложбениот салон на Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево. Овој проект, кој што во својата суштина е едукативен и креативен, ги запазува сите етапи на создавањето на уметничкиот продукт се до неговата презентација. Проектот има за цел да допринесе за културна дисперзија и развој на руралните средини, а најмногу за опстанокот на оваа автентична традиција, а со тоа и поголем културен и економски развој на општината. Значи, ова керамичка младинска работилница, за разлика од првата, малку понапредна, бројот на учесници остана ист. Соработуваме со Средното државно уметничко училиште Лазар Личеновски и ликовниот клуб при Центарот за култура Кочо Рацин. На оваа изложба беа ангажирани 13 деца, од кои дел беа од Лазар Личеновски, дел беа од ликовниот клуб при Центарот за култура. Младинската керамичка работилница се реализираше во селото Вранештица во грнчарската работилница на мајстор Слободан Столески. Најголем дел од керамичките производи се изработуваа на ножно грнчарско колце во најразлични форми. Она што е многу важно за овој проект е тоа дека учество во него зедоа млади луѓе на возраст од 13 до 18 години. А оваа година, на пример, сите деца што беа, за прв пат, на пример, седнаа да пробаат на грнчарското колце, да осетат, на пример, глината, движењето, на пример, на глината, на тркалото, како се работи тоа. Оти едноставно, кога ќе гледаш вака од страна, гледаш, се гледа, на пример, дека е многу едноставна работа за изработка. Ама кога ќе седнеш на грнчарското колце да го работиш, не е тоа исто. И децата беа многу задоволни и се гледаат, на пример, делата, стварно, на пример, ги изработија во најдобар начин. Младинската керамичка работилница се очекува да прерасне во светски познат бренд од областа на културата и уметноста, со што ќе се презентира нашата грнчарска традиција во село Вранештица и целиот кичевски регион.